Голема чест и задоволство ми е да го најавам четвртиот студентски конгрес со интернационален карактер, кој што се организира по четврти пат од страна на студентите по општа медицина на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Навистина ми е чест и задоволство, бидејќи ова е настан кој што студентите сами го организираат, еве, како што кажав, веќе по четврти пат. И ова е еден настан кој што ги обединува сите студенти од општа медицина, сите генерации, настан во кој што ентузијазмот, идеите и знаењето на студентите доаѓа до израз и се надевам дека оваа традиција и понатака ќе продолжи. Како претседател на научниот одбор сум многу задоволна од квалитетот и бројот на абстрактите кои што ги добивме оваа година. И како научен одбор се потрудивме да ја задржиме академската строгост и да го поттикнеме ентузијазмот на студентите. Добивме абстракти од повеќе области на клиничката медицина, но исто така и од базична медицина. Имаме повеќе од 100 абстракти кои што се поднесени како орални постер презентации и повеќе од 600 пасивни учесници од повеќе земји од регионот и од Европа. Прв пат оваа година е интернационален конгрес и има големо значење во афирмирање на нашиот факултет и на Универзитетот Гоце Делчев и можност за остварување на соработка со други медицински факултети од земјите од регионот и Европа. Ќе има предавања од повеќе области, како од клиничка медицина, така и од базичните медицински науки, гинекологија, ортопедија, хирургија, педијатрија и генетика, онкологија. Не, покрај земјите од регионот, имаме учесници од Полска, од Чешка, Словачка, Естонија. Со особена чест денес го отвараме четвртиот интернационален студентски конгрес на медицина со слоганот Виа Медика. Тој претставува платформа за размена на многу знаења, многу идеи и секако научни достигнувања помеѓу младите идни лекари. Овој конгрес е и доказ за афирмацијата на нашиот универзитет Гоце Делчев, а секако и Факултетот за медицински науки воопшто. По овој повод би сакала да се заблагодарам на сите кои допринесоа да овој наш сон постане реалност. Да, досега што говорат искуствата во комуникациите помеѓу учесниците на конгресот? Учесниците се, како и професорите, менторите, така и студентите се многу отворени за размена на секакви сознанија, секакви научни достигнувања и нашата сплотеност е плод на сето ова. Да. Ова е некој, како да кажам, плус во целокупното наше образование, што многу ќе ни значи.